Пред целосната руска инвазија на Украина во 2022 година, нуклеарната енергија сочинуваше околу половина од енергијата на Украина, а Киев зависеше од Москва за нуклеарни услуги и гориво. Но војната ја наруши трговијата меѓу земјите. Украинскиот председател Володимир Зеленски изјави дека од крајот на март руските напади уништиле околу половина од способноста на земјата да произведува електрична енергија. Ситуацијата со енергетските ресурси на Украина драматично се промени со окупацијата на нуклеарната централа Запорожје. Окупација на речиси 1/3 од инфраструктурата за зелена енергија и уништување на огромен дел од капацитетите за производство на топлинска енергија. Овде, во нуклеарната централа Хмелницки, во западна Украина, работниците градат 2 нови единици за нуклеарни реактори со помош на американскиот енергетски гигант Westinghouse. Местото на нуклеарната централа сега е подготвено за изградба, бидејќи повеќето прашања со помошните системи, планирањето на територијата и логистиката се решени. Westinghouse работи во Украина со децении, но по руската инвазија незината соработка со Енергоатом се интензивираше и помогна да се потисне руската енергетска компанија Росатом, изјави украинскиот министер за енергетика Херман Халушченко. Уште пред војната го диверзифициравме снабдувањето со гориво. Сега заедно направивме гориво за реакторите, елиминирајќи го монополот на Росатом во овој пазарен сегмент. Имаме огромни планови за иднината, заеднички планови. Во 2022 година Westinghouse и Енергоатом се договорија за заедничка изградба на 9 нови енергетски реактори во Украина со американска технологија. Најнова и најмодерна технологија. Најсигурна технологија со дополнителни безбедносни карактеристики. Изградбата на еден енергетски реактор трае околу 5 години и чини околу 5 милиарди долари. Изградбата на енергетска единица е долг процес, но дистрибуираното производство, зелената енергија, гасните клипни централи, соларната, ветерната и биоенергијата, ова е нешто што може да се имплементира на краток рок, а тоа ќе помогне да се помине зимската сезона, бидејќи не можеме да сметаме на идната нуклеарна енергија кога имаме проблем во моментов. Како што пишува Kyiv Independent, Хмелницки ќе биде замена за Запорожје како најголема нуклеарна централа во Европа.